Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев, оствари средба со амбасадорот на Белгија во Република Македонија, господја Аник Ван Калстер. За време на средбата, ректорот Боев ја запозна амбасадорката со Универзитетот Гоце Делчев во насока за евентуална идна соработка и заеднички проекти. Ректорот Боев истакна дека е разговарано за соработката во областта на образованието, истражувањето, студентите, студентската размена. И денеска главната тема беше за студентската мобилност и престојот на студенти од Белгија во Македонија, односно на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, од една страна, од друга страна, секој незиното предавање на правниот факултет во насока на она што значи европско право, Европска унија и граѓанско општество, кое она ќе го одржи на правниот факултет. Презентацијата и предавањето кое што го одржува пред студентите, како и можностите за изнад соработка, се основа и во изјавата на амбасадорката на Белгија во Република Македонија, господја Аник Ван Калстер. We have been talking about, first of all, a presentation. I was introduced to the works of this university, which is new. It's my first visit. And then also a little bit about what is already existing in collaborations. And we are going to talk longer afterwards. So I'm sure we're going to explore and find possibilities to do more together. The subject of the lecture is on the Benelux, which is a regional cooperation between Belgium, Netherlands and Luxembourg. So that's why it's called Benelux. It has existed since a long time. We believe that it's an interesting model and that it can be a source of inspiration maybe for other people. You should never copy exactly what other people do, but always look what you could learn from it or in which way it is interesting.